Православната црква денес го слави празникот посветен на светителот закрилник на децата, преподобен Сисој Велики. Утро во стотици мајки и дечиња ги исполнија храмовите во Тетовско, да запалат свеќа и да се помолат Свети Сисој да ги заштити нивните најмили од секакво зло. Светата богослужба одслужена во соборниот храм Свети Свети Кирил и Методи во Тетово, со која чино началствуваше митрополитот Тетовско-гостиварски господин Јосиф, беше посветена на светителот, кого Бог го награди со благодатна сила да исцелува болни, да изгонува нечисти духови, да воскреснува мртви. Свети Сисој Велики живеел таков строг и подвижнички живот, што постанал човек кај кого доаѓале мноштво луѓе од светот за да бараат совети. Еднаш со своите молитви и воскреснал едно момченце, кое едно детенце кое било починато, со силата на неговата молитва воскреснало. И веројатно тука е основата на тоа што овој светител, особено во овој крај, во крајот на Тетово, е земен како заштитник, како молитвеник на Бога за децата. Затоа денес мноштво на луѓе приоѓаат да принесат кумски лебови, панаги, да се помолат, да ги причестат своите деца и така да му ги принесат молитвите на Свети Сисој за он да се застапува и да се моли за нивните деца. Оставил многу и многу прекрасни совети, прекрасни поуки, монашки за животот, која го прашале во една прилика колку време треба човек да се покаја ако паднал во грев. А тој одговорил, ако покаянието е искрено и од сета душа и вистинско, тогаш само три дена. Но само пред смртта го виделе монасите како се моли на Бога, барајќи да му се продолжи времето на неговиот живот за да се покае. А тие му рекле, Оче, да ти цел живот се каеш. А тој на тоа одговорил, јас не знам ни дали започнав со моето покаяние. Потоа често пати советувал дека какви искушенија да надојдат во животот, човекот треба да ги прими како искушенија кои надошле поради неговите гревови и да се смирува за таквите искушенија. Се упокоја во четвртиот век, и со својата душа се преселил пред престолот на Бога во Троица за да го моли Него за душите наши. По неговите свети молитви, Господ нека не сочува нам, нека го сочува овој град, нека ги сочува децата и младинците од секакви пороци, гревови, зла, искушенија кои што во овој век, во ова современије се присутни. Верниците трпеливо чекаа да се поклонат пред иконата на Свети Сисој. Во текот на богослужбата беа прережани славските колачи принесени од верниците, а присутните дечиња ја примија светата причест. Во црковниот двор палеа свеќи, даровите принесени за здравје беа лицитирани, со што изворно се продолжија обичаите и традициите за овој празник. Најголем број обичаи врзани за Свети Сисој кои се почитуваат, се врзани за децата. Многу мајки постат на овој празник, зашто се верува дека така децата ќе бидат здрави и дека во животот ќе ги следи среќа.